Ова е приказна за воините на винжитото. Имаше една стара дама од племето Кри, наречено очите на огнот, која пророкуваше: еден ден ќе дојде време кога рибите ќе умрат во потоците, птиците ќе паднат од небото, водите ќе бидат поцрнети, а дрвјата повеќе нема да бидат. Човештвото какво што го знаеме ќе престане да постои. Ќе дојде време кога ќе бидат потребни чувари на легендата, приказни, културни ритуали и митови, и сите древни племенски обичаи за да не вратат на здравјето. Тие се клучни за човечкиот род за да преживе. Тие се војни на виножитото. Ке дојде ден на будење кога сите народи од сите племиња ке формираат нов свет на правда, мир, слобода и признавање на големиот дух. Воините на виножитото ке ги шират овие пораки и ке ги научат сите народи на земјата. Тие ке им кажат како светот денес се одврати од големиот дух и затоа нашата земја е болна. Воините на виножитото ке им покажат на народите дека ова древно битие е полн со љубов и разбирање и ке ги учат како да ја направат земјата повторно. Овие воини ке им дадат на луѓето начела, правила за следење за да го исправат својот пат со светот. Овие принципи ке бидат оние на древните племиња. Воините на виножитото ке ги научат луѓето за древните практики, за единство, љубов и разбирање. Тие би поучувале за хармонија меѓу луѓето. Тие ке ги научат народите како да се молат со љубов што тече како прекрасен планински поток. И тече по патот кон океанот на животот. Уште еднаш тие ке можат да почувствуваат радост и ке чувствуваат среќа да влезат во своите срца и да станат како едно со целата човечка раса. Нивните срца се чисти и зрачат топлина, разбирање и почитување на целото човештво. Тие повторно ќе ги пополнат своите умови, срца, души и дела со најчисти мисли. Тие ќе ја бараат убавината на мајсторот на животот. Тие ќе најдат сила и убавина во молитвата на животот. Нивните деца повторно ќе може да трчаат слободно и да уживаат во богатствата на природата и мајката земја. Слободно од стравувањата од токсини и оништување. Реките повторно ќе станат чисти, шумите изобилни и убави, животните и птиците ќе бидат надополнати. Моќта на растенијата и животните повторно ќе се почитува и конзервацијата на сето она што е убаво ќе стане начин на живот. Оние која покажаа својата љубов, мудрост и храброст, и оние кои покажаа дека можат и да работат за доброто на сите, ќе бидат избрани како лидери или шефови. Тоа ќе биде со ова знаење дека ќе го најдеме нашиот клуч на нашиот обстанок. И ова е моја причина за заштита на наследството и познавањето на моите предци. Сакам моите деца и внуци да бидат подготвени да ја прифатат оваа задача. Задачата да се биде еден од воините на виножитото.